Да им се помогне на студентите во градењето кариера и сигурна иднина. Ова е целта на инфоцентарот на UNDP кој беше отворен денеска во Државниот универзитет Тетово во соработка со Министерствата за образование и наука и труд и социјална политика. Проектот што го инаугурираме денес во соработка со Министерството за образование и наука и Министерството за труд и социјална политика ќе биде во функција на образованието, нашите студенти, нивното информирање и нивната подготовка за професионална кариера. Главната цел на овој проект е да им помогне на студентите и младите специјалисти за да изградат поуспешна иднина. Ние, како раководство на овој универзитет, силно се залагаме да обезбедиме еднакви можности за сите студенти, за квалитетни студии и давање на потребната поддршка. Државниот универзитет во Тетово високо ја цени учеството на овој проект, како што и сакаме по неговото финализирање да продолжи соработката и во други проекти со цел да ги оствариме стратешките цели на универзитетите. Преку инфоцентарот студентите ќе се информираат за можностите за вработување кои ги нуди приватниот сектор и државата, рече министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Во рамките на инфоцентарот младите лица ќе можат да се здобијат со релевантни информации преку мобилна апликација, како и преку веб сервисот за вработување. Со UNDP започнавме проект со кој што сакаме да ја зголемиме информираноста на младите во нашата држава за сите можности и поволности кои што ги има, ги дава приватниот сектор, ги дава државата за поттикнување на вработувањата, за сите отворени огласи и слободни работни места, за сите можности за стекнување на пракса и волонтерско искуство и со тоа да ги зголемиме нивните можности за од образованието кое што тука ќе го завршат, многу побрзо и полесно да стигнат до својата кариера. Заедно со UNDP направивме и мобилна апликација Прв МК, која што е во насока на преку смарт телефоните на младите кои што ќе ја даунлодираат истата, да можат да добиваат навремени нотификации за сите слободни, отворени огласи, работни места и можности за пракси и за волонтирање навремено, односно во моментот кога што ќе излезе огласот да добијат соодветна нотификација дека таков и таков оглас излегол и дека секој млад човек може да аплицира. Во иста насока е и веб сервисот на Агенцијата за вработување, кој што е модерен и по сите европски стандарди и сличен на многу европски земји, на кои што во секој момент можат да се видат сите слободни работни места кои што се во државата, сите отворени огласи и младите исто така и на нив можат да аплицираат. Невработеноста кај младите на светско ниво изнесува 60%. Ова е еден од начините да им се помогне и да се намали невработеноста и на светско и на национално ниво. Оваа иницијатива која што е започната на глобално или светско ниво од страна на UNDP и сега се рефлектира или пак се пренесува на национално ниво во земјава. Станува збор за статистики за невработеност кај младите кои што достигнува 60% на светско ниво. Да им помогнеш на младите да се вработат, не значи дека само ќе им помогнеш нив да најдат некое работно место, туку ова ќе ја подобри и енергијата, значи ќе донесат нова енергија, но исто така и ќе допринесат за развој на економијата. Инфоцентарот на UNDP на младите образовани луѓе ќе им овозможи полесен пристап до информации за слободните работни места во државава.